нека Тино се разбира се подготвува, јас сум овдека да ги искористам овие минути да бидам главна, да бидам со вас, драги гледачи, тоа сама на само, како што би се рекло, во мир. Продолжуваме понатаму со програмата. Не знам сега дали, еве, влези Тино Повели, првиот гостин за денес, Валентин Петрски, од мојата десна страна или од вашата лева пред тебе приемникот, како се чувствувате, дали се конектиравте сега? Еден, два, еден, два. Дали те слушам, режија? Ама не чепкај таму. Кога чепкаш? Мал, сега ве слушам. Нема да мрдам, бидејќи ми се прекинува сигналот. Океј. Одиме во живо, и за нас ова малку непредвидени ситуации, но ќе се обидеме непредвидени, да новинарството останеме... Тино е непредвидена професија, тоа така е, да... Тоа е таа наша професија, важно е дека ќе се обидеме да имаме интересни содржини. Гостите се расположени да се вклучат онлайн, да видиме што прават по дома, и тоа е еден многу убав момент кој што ќе го споделиме, се разбира, и со вас. Одиме со прилог или одиме со вклучување на вториот гостин? Па, јас вака, мислам дека може да одиме со еден од прилозите кои што одат во нашата информативна редакција на тема корона, она што најмногу, за жал, не засега сите во овој период. А веднаш потоа ќе се обидеме, односно ќе треба да го имаме онлайн нашиот втор гостин, кој што ќе го поздравиме преку камерите, може и со гостино да идеме, ако го имаме. Одлично. Имаме. Спасија, мислам дека треба да има најавата за овој гостин, бидејќи се повеќе го привлекува вниманието, режија ве слушам, се извинувам, да. Се повеќе го привлекува вниманието на јавноста и мислам дека вакви ликови треба да ги имаме, посебно во овие моменти каде што ни треба размрдување, ни треба насмевка и ни треба позитивна енергија. Кога ќе кажам здраво дечки Алекс овде, значи веќе ви е јасно. Го имаме и Алекс на линија. Неговите видеа се најгледани, секогаш е интересен, забавен, внесува некако позитивна енергија на социјалните мрежи, конкретно на Инстаграм. Алекс, се слушаме и се гледаме и може да не поздравиш со на твоето. Здраво дечки Алекс овде. Поздрав до Спаси и Тино. Урбан так, најгледаната емисија во светот. Алекс, ти фаќаш сонце, ние фаќаме рефлектори, ама како и да е, сите сме на безбедно, да речам. Да. Каде се наоѓаш? Малку на чист воздух. Се наоѓаш на најомилиното место, на најомилиното место, платото пред македонската опера и балет. Зошто ти е тоа омилено, Алекс? Па не знам, некако ширината на просторот многу ме влече. Јас сум таков човек со слободарски дух, па сакам широки простори. Затоа и ова ми е најомилиното место во Скопје. Алекс, ако не ти е проблем за поубаво вака да те видиме и да ни се даде поголема слика, може да го свртиш телефонот обратно, односно хоризонтално. Вака? Ето. Да. Ето така. Е, сега одлично е, тоа се е гледаме, тоа. Да. Ке ве научиме и за вас е ова нов момент. Ке се научиме. Не знам ја, вие сте професионалците. Како си, како се справуваш со целата оваа паника, сите они информации кои што овие денови кружат, односно се факти? Па, се, како се справувам? Да ви кажам право и не се многу информирам. Колку повеќе не знае човек, толку е пувао. Инаку, сите работи, јас сум кажал во повеќе наврати, ги сваќам позитивно. Мислам дека сум голем оптимист и никогаш не давам негативните мисли да преовладаат во самата емоција моја. Целиот емотивен склоп го ставам на плюс. И секогаш го гледам позитивното во сите работи кои што ги примам како информација. Тоа е единствениот лек. Баш тоа е единствениот лек. Алекс, кога започна да ги снимаш сите овие видеа кои што ги несебично ги споделуваш на Инстаграм, очекуваше ли дека ќе има толкава гледаност? Озборува да Спасија. Да бидам искрен, не очекував. Се се случи така спонтано и преку ноќ. Случајно ставив 2-3 видеа на ТикТок, и преку ног станаа премногу популарни. Па потоа почнаа да ме префрлат на Инстаграм, на Твитер, па на Фейсбук, па на сите социјални мрежи, дури и по телевизија.
Мислам дека твојата насмевка стана многу препознатлива и е заразна. Кажи ми, очекуваш ли дека ќе се случи еден таков онлайн бум со оглед на многуте профили кои што сите нешто прават, сите нешто се трудат наменски или не, ама ако добро сватив, ти воопшто не си планирал нешто да направиш за тоа да стане вирално, туку спонтано се случило. Па да, преку нојак станав професионален за вирални видеа. Секој едно видео кое што ќе го пласирам станува вирално. И тоа многу ме исполнува, да ви кажам право. Со задоволство го работам. И кога една работа човек ја работи со љубов, кога се труди на сите позитивни и негативни коментари да одговори со позитивност, со насмевка и со добра мисла, секогаш има успех. Успехот го должам на сите, значи не лично само на мене, туку на сите и на вас, од телевизиите, од сите следбеници на социјалните мрежи, сите предемесуваат да има еден колективен успех и тоа е најсилната одбрана во овие времиња. Да бидеме сплотени, да бидеме силни, здраво да размислуваме и да бидеме позитивни и насмејани. Алекс, славата исто така носи и многу негативни коментари и ме интересира како ти се носиш со тие, бидејќи важиш за еден позитивен лик, па кога ќе се соочиш со тие лоши коментари кои што ги има во видеото, под видеото односно, а си еден од ретките кои што не ги брише и тоа е за похвалба. И браво, да. Секоја чест за тој гест. Така. Па ме интересира, дали воопшто ги читаш или па ги игнорираш како да не постојат? Јас само ги замолам режијата. Па, колку време ги читам, немам секогаш време сите коментари, затоа што се стотици. И дури да пробувам да ги прочитам, не можам контрола врз нив да воспоставам. Некој ќе ги прочитам, некој не, на некој одговарам, на некој не. Меѓутоа, дури и на сите тие негативни коментари, во повеќе наврати сум кажал, човек никогаш не треба да влегува во конфликт. Значи, секогаш, дури и да се негативни и навредливи коментарите, треба да ги прифатиме со позитивна мисла, значи позитивно да одговориме. И сакал да апелирам до сите кои што ги користат социјалните мрежи и во повеќе наврати сум кажал дека пола-пола се коментарите, значи пола се негативни, пола се позитивни, дури и на негативните треба позитивно да реагираме. Така и ние ќе бидеме посмирени и нема да долеваме секогаш огив во ситуацијата. Значи, секогаш треба позитивно да се реагира на сите коментари. Е мој апел. Тоа е предпоставам дека пораката која што обично сакаш ти да ја пренесеш на публиката. Како ги снимаш видеата? Дали предходно ги размислуваш што и како да биде или тргнуваш во моментот и оставаш да те води самата интуиција? Тоа како ти дојде што вика Дамски? Да, убаво прашање. Сите видеа ми доаѓаа спонтано. Значи, никогаш не правам сценарија, никогаш не размислувам околу тоа. Секогаш спонтано ми доаѓаат сите идеи. Дури во една прилика еден пријател мој ми кажа, вика, Алекс, ти честитам затоа што во исто време си и сценарист, и режисер, и продуцент. Да, мислам така. На твоите видеа. Се ми доаѓа спонтано, без никакви подготовки. Инспирација имаш, значи, постојано, Алекс. Постојано. Како го поминуваш слободното време? Дали, освен што снимаш видеа, знаеш да прочиташ некоја книга, да слушаш добра музика, да гледаш добар филм? Како изгледа едно твое слободно време? Да бидам искрен, книги не читам многу. Порано читав, меѓутоа во последно време не читам книги, многу слушам музика и многу пешачам во слободното време. Е, сега ова морам да те искарам за нечитањето книги, бидејќи нели сепак имаш секаква публика на Инстаграм, младите да. И гледаат во тебе на некој си начин, може би како идол. Да, твоја да, право се спасија. Да, твоја одговорност е малку да ги едуцираш, нели, да им покажеш вистински правец. Иако ти тоа го правиш на еден шармантен и уникатен начин, и со насмевка, и со добри совети, меѓутоа, еве, и ова ќе биде плюс. Ти благодарам, спасија. Многу ми значат вакви коментари и секогаш ги сваќам сериозно, да бидам искрен. Многу ти благодарам за комплиментот.
Така. Се гледа дека веќе си станал професионалец за снимање, бидејќи си опремен со слушалки. Веројатно тоа е недостаток од кој што со тракер го имавме, затоа малку не го слушавме добро, ама треба да го имаме ум да напоменуваме на сите гости. Ама да имаат слушалки, да. Кога си има слушалки. Да, AirPods, најновата технологија во озвучувањето. Мислам, во лично озвучување Bluetooth, нема по-напредна технологија од нив. Супер, супер. Затоа ги користам. Супер да те слушаме. Кажи ми... Благодарам. Во моментов си пред платото на националната опера и балет. Да. Како е таму? Има ли луѓе? Има ли раздвиженост? Со оглед на тоа што во моментов си надвор, дали ги почитуваш препораките кои што Министерството за здравство и Светската здравствена организација ги упатуваат до сите нас? Да, ги почитувам препораките и советувам и давам апел сите да се придржуваат кон нив, затоа што многу добро се справуваме како држава со сите предизвици. Одлично е што сме меѓу најдобрите држави во светот кои што најдобро се борат против епидемијата и би сакал да им честитам на сите власти и на сите граѓани кои што се придржуваат кон овие препораки. Јас лично се придржувам, не се приклучувам кон групирања, секогаш колку што можам повеќе се сум дома, сега морам или да бидам активен, морам да прошетам малце да ме фати воздух. И апелирам, не мора цел ден да се седи дома, доколку не се групираат луѓето, може да излезат, барем да ги фати малце воздух и тоа е дело здравијето. Алекс, ајде накратко да ни се доближиш. Кој си всушност ти? Што сакаш, што не сакаш? Што работиш? Што работиш? Малку да се запознаеме со тебе. Да, диджитал маркетер сум. Во маркетинг сум целиот свој живот. Маркетинг? Го сакам маркетингот, да, го сакам маркетингот. Имав некои предиспозиции предходно, ја затоа и преку НК станав и доста популарен, пошто знам што значи едно видео да биде вирално и како се тоа да го продуцирам. Работам како дигитал маркетер, еве сега почнува да ме препознаваат дечки, е. Може да се вклучат слободно. Може да се вклучат. Многу ми е чест да ви кажам права вака млади луѓе што ме препознаваат. Пробувам на сите да им одговорам колку што можам. Лично како карактер сум доста темпераментен, дури некогаш и премногу. Некој ми викат, Алекс, ќе те молам, контролирај си го темпераментот, значи, стварно, понекога знам да бидам и претемпераментен. Доста сум мотивиран, никогаш немам потреба од некоја дополнителна мотивација. Секогаш смиреността, мотивацијата ја наоѓам длабоко во себе и се трудам да ја проширам и на околината. Затоа и сите ме сакаат, го осеќаат она позитивното и знаат дека секогаш можам да им одговорам на нивните барања. А дали веќе фирми и компании почнаа да те контактираат на некој начин да бидат спонзори? Да, ме бараат доста и за реклами. Да ви кажам право, во известен период дури не знаев како да им одговорам, популярноста толку ми скокна, што дури почнав да барам и 6000 денари по секунда за реклама од едно видео, може би беше премногу, па некој се повлекоа, меѓутоа, стварно да ви кажам, толку почнав да ме бара, што не знаев како да одговорам на сите. И викаш, дај ке ставам повисока цена, па малку ке селектирам. Да, па мислам дека 6000 денари по секунда и за инфлуенсери не е многу, бидејќи сварно влијам на голем дел од популацијата, видеото кое што беше споделено за Dance Challenge-от на А1 е највиралното видео во Македонија што некога се појавило. И мислам дека за мене лично како инфлуенсер таа цена за реклама и не е многу висока. А колку секунди беше видеото за А1? Околу една минута. 60 секунди по 6000 денари. Дали тоа значи дека за ова милијадици евра, меѓутоа мислам дека не е многу. Тоа беше лично заеден, не беше наплатено, меѓутоа за некои фирми кои што сакаа соработка, јас сметам дека таа е реална цена.
Види, секоја работа треба да се плати, секоја реклама се плаќа. Ти барем тоа многу добро го знаеш, бидејќи работиш маркетинг. И да, може би сумата на видум за обичниот гледач изгледа превисока, меѓутоа кога ќе се спореди со тоа како функционираат маркетинг стратегиите генерално со медиумите, социјалните мрежи и така натаму, сепак е многу нормална и прифатлива. Дали ќе ни направиш? Мислам дека е прифатливо. Ако сака некој сериозно да работи маркетинг, мислам дека е прифатлива таа сума. Дали може да компензираме? Ние сега те рекламираме во моментов, ти да ни направиш една реклама на Урбан Такен, но 30 секунди. Мислам дека ќе треба после видео да ви испратам број на трансакцијска сметка. Да. Нас не е навистина криво што ете не немавме можност тука во студио да видиш, но ово нека следна прилика, ова јавно го ветуваме и ќе те чекаме кога целава ситуација ќе стивне. Така да, дешки, во следна прилика се гледаме во студио. Така, да ни го видиш студиото убаво, ние и големо. Всушност сме во простори... Многу ми е чест. Сара, многу ми е чест, многу ми голема чест ми направивте, што ме поканивте. Ја искрено се спремав да гостувам, меѓутоа, нели, ситуацијата не налага такво нешто, па мора вака да бидеме раздвоени. Така е. Така. Може ли вака да направиш еден кадар во околина, да видиме како е во моментов во центарот на Скопје, иако сме близко, меѓутоа ние сме во студио. Вака да свртиш од другата страна, да видиме дали има луѓе. А, еве, веќе се гледа дека нема никој, нели? Нема луѓе. Скоро, а нема многу голема раздвиженост, еве го Вардар. А, има раздвиженост. За Едисонце. Да. Нема голема раздвиженост, меѓутоа е свежо, е чист воздухот. И сварно мислам дека треба човек барем сам да излези и да земе чист воздух. Доколку во текот на денот цел ден бил во изолација. Тоа и последните истражувања го покажаа дека откако некако народот е во многу земји е во самоизолација, фабриките престана да работат, односно се во некој период на пауза, многу од воздухот еве и во Кина, нели, е прилично почист, па тоа и се расчисти, да, се расчисти, многу е прекрасно е надвор. Така е. Користи го секој момент да веруваме дека ситуацијата ќе наскоро ќе финишира, колку и тоа да е надежно. Биди позитивен и ни треба таа енергија деновиве, па снимај и постирај, да се занимаваме. Да. Алекс, ти благодариме што одвои време и што се вклучи во живо. Се гледаме во некоја следна прилика и остани таков како што си. Неме да се менуваш. Ми беше чест, дечки. Супер. Фала ми многу. Фала ти на тебе. Ке те има и на YouTube, да знаеш. Да, ке ти го прати. Пробував на YouTube нешто да направам, а некако слава ми е. Па еве, ние ќе го скршиме ледот. Ќе ти го пратиме видеото на YouTube. Да знаете, само една мала бројка. Сите емисии до сега што ги снимав за сите телевизии, гледаноста на видеото е најголема во нивните емисии, да знаете. Па очекувајте да бидат супер гледаност и ова. Стварно, браво. Ти благодариме многу, поздрав, Алек, чувај се. Чао, се најдобро. Чао, чао. Не допирај лице и уста со раце. Не допирај лице и уста со раце. Да, управо сте. Чао, чао, чао. Да не заборавиме. Имаме реклами и се враќаме во студио.